Македонија, господинот Владо Мисајловски. На оваа свеченост на денот на Баталионот на специјални сили, сакам најпрво да ви се заблагодарам. Ви се заблагодарам за вашиот професионализам, посветеност, пожртвуваност и уште поважно, вашиот патриотизам, кој е инспирација, особено за младите кои сакаат да се приклучат во нашата армија. Вие со сето ова ја искажувате огромната љубов кон својата татковина Македонија. Не само што од вас зрачи професионализам, од вас зрачи подготвеност, туку континуирано преку секојдневни обуки сте подобри и поефикасни. Во тоа се гледа и вашата големина. Неуморно да работите на себе си, на сопствените вештини, кои се во служба на безбедноста на секој еден граѓанин. Оттука, со гордо, го кажувам она што се потврдува при секое ваше оценување, дека вие сте најдобри, најспособни и најобучени. Дозволете ми на самиот почеток да им одадам јавно признание на сите поранешни припадници за нивната работа и допринос, и што го дадоа најдоброто од себе при градењето на единицата. Да се биде и остане на врвот 31 година не е лесна задача. Вие сте прва целосно професионална единица на армијата. Прва единица која ги постави темелите за имплементација на НАТО стандардите. Прва единица од армијата одликувана со Орден за воени заслуги. Прва единица која своето знаење безрезервно го дели со останатите во армијата и партнерските држави и први го донесовте НАТО статусот Комбат Реди. Да се биде прв е престиж, но да се биде прв и да се остане прв е ваша обврска, ваш аманет. Потребна е жртва, труд и одрекување. Почитувани припадници на Баталионот на специјални сили, од оваа говорница сакам да ви порачам: останете верни на професијата, бидете искрени и автентични кон себе и кон единицата. Неслучајно е земен волкот како символ на единицата, бидејќи особините кои што тој ги краси, го красат секој еден припадник. Решителност, храброст, истрајност, остроумност, одлучност. Оваа единица одсекогаш била и ќе биде расадник на квалитетни кадри, што го покажува фактот што од самата единица се излезени многу команданти, генерали, функционери и лидери на раководни позиции во земјата и во странство. Но ние, припадниците на Баталионот за специјални сили, не застануваме овде. Продолживме по патот што беше започнат од нашите претходници, се надоградувавме, усовршувавме и сега може да кажеме гордо дека стоиме рамо со рамо со нашите НАТО партнери. При тоа, чувајќи ги вистинските национални вредности.